Власта турка политички попис по мерка на СДСМ и ДУИ без никаква методологија како би се одвивал, обвинуваат претенците на опозицијата. Клучен проблем за одржувањето на пописот е немањето консензус меѓу политичките субјекти во државата. ВМРО-ДПМНЕ бара одложување на пописот поради пандемијата, а како пример дадоа голем број држави низ светот. Велат предлог законот има и многу други недостатоци, како што е попишувањето на лица кои не се резиденти, чии податоци ќе се земаат од други лица, што до сега не било пример во Македонија. Во сите досегашни пописи на населението, најсензитивен дел беа прашањата за етничко-религиозните карактеристики на населението. Одговорите на овие прашања мора да се добиваат исклучиво со лично изјаснување на попишуваните лица. Ова се прашања кои се дел од приватноста на секое лице, па заради ова многу е битно како ќе бидат истите организирани во пописните образци. Не може да се има доверба во реализирање на пописот дека ќе биде статистички кога лицата што се главни и одговорни за спроведување на пописот се политички лица кои се избрани од политичка влада, а не професионално избрани, како што и впрочем цело време во предизборието ветувавте пред народот. И покрај се, власт останува на својот став, попис во април кимало, тоа во изјава во собранието го потврди и претеничката на социјалдемократите Лидија Тасевска. Вели Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ не могло да успеат во намерата да го блокират одржувањето на пописот. Во собранието, пред нас, пратениците, е законот за попис на населението. Закон со кој се отвора простор, оваа пролет, да се спроведе попис согласно меѓународните стандарди, односно прописите на Евростат. Овој закон се заснова на транспарентност на процедурите и постапките, на реализација на пописот, неутралност и објективност во сите фази од пописот. Од опозицијата тврдат дека попис како што е предвиден со сегашниот предлог закон ќе биде без доверба кај граѓаните и велат власта требала да покаже храброст и да ги прифати нивните амандмани кои беа одбиени.